Почитувани грагани, почитувани медиуми, СДСМ е одговорна партија и презема конкретни мерки за унапредување на животниот стандард на граганите. На вчерашната собранијска седница, Собранијето го изгласа законот за отпис на камати и репрограмирање на долгови и трошоци на физички лица, предложен од владата која што е предводена од Социјалдемократски сојуз на Македонија. Овој закон значи решавање на проблемот со старите судски и извршни предмети кои што беа трансферирани кај извршителите и нотарите во 2011 година, како и предметите дадени за наплата на долгови пред извршителите заклучно со 31.12.2017 година. Со оваа мерка целосно се бришат каматите над долговите и каматите на трошоците во постапката што граѓаните ги имаат кон јавните предпријатија кои што се основани од општините и од државата. На овој начин се бришат над 10 милиони евра долгови на илјадници семејства, пари што сега остануваат во нивните буџети. Доверителите во државна или јавна собственост се должни да направат целосен отпис на каматите во рок од 3 месеца од стапувањето на силата на овој закон. Законот обезбедува исто така и репрограмирање на старите долгови, односно граѓаните им се овозможува долговите во зависност од нивната висина да ги плакаат на рати. Ова се конкретни мерки кои директно го подобруваат и олеснуваат животот на сите граѓани. Граѓаните точно знаат кој работи во нивен и кој работи во интерес на државата. А исто така граѓаните знаат и кој го штити криминалот и кој се грижи за личните и тесно партиските интереси. Затоа нема дилеме. Граѓаните ќе го подржат Социјалдемократскиот сојуз на наредниве избори на 12 април. На 12 април граѓаните исто така ќе ги подржат сите политики на Социјалдемократскиот сојуз кои обезбедуваат помали трошоци и повеќе пари кај сите граѓани. Благодарам на вниманието.